Ja slušate i gledate emisijata na makedonski koreni od Sidne i so vašte domaćini Beti Mata Malenkosi Ontrenoski. Počitovani naredni ve minuti gi odvojivame za razgovor so naši od gostin, a naš današnji gostin je gospodin Risto Nikoski, analitičar, kolumnist i pranešen ambasador na makedonskata diplomatija, koga v ovije momenti go pokanuvame vo studijoto na makedonski koreni. Verujeme deka seke bide vo red. Господин Никовски, веруваме дека е во ред. Добро ви утро и добро ви дојдовте на Македонски корени. Добра вечер за нашите во Австралија, добар ден, добро утро за нашите во Македонија. Поздрав од татковината и се слушаме и се гледаме. Добро ви утро и од мене, господине Никовски. Ви благодариме што и денес сте заедно со нас и нашите слушатели и гледачи. Навистина ни причинува чест и огромно задоволство. Се надеваме дека ќе имаме плодна дискусија и ќе го задржиме вниманието на сите како и секогаш. Господине Никовски, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицковски, кој во последниве неколку недели повикуваше да се направи пакт за национално и државно единство за обединување на македонското ткиво и блок. Колку е во право Мицковски кога вели дека дуј го држи Ковачевски во заложништво и дека тие се вистинските газди во владата, газди на криминалот и господари на туѓите судбини? И како гледате на изјавата на Мицковски кој ја даде пред да се случи лидерската средба, а преку која порача дека Македонија не е на распродажба и нема да дозволи да се прави крпа од волјата на народот, упатувајќи и порака до меѓународниот фактор дека ги разбира позициите, но Македонија мора да има исти третман како и сите други земји кои пристапувале кон Европската Унија. Видите, тоа македонско национално единство е потребно одамна. Јас сега малку и нескромно ќе кажам дека пред десетина година напишав колумна, објавив колумна, во која нагласив дека излез од кризата која веќе долго време ја трпи Македонија и низ која поминува, може да биде само македонско национално единство, бидејќи поделеноста на македонското ткиво и зависноста од албанскиот фактор во владата која е реално сите овие 30 години на независност, не водат никаде. Ако можат во Германија двете најспротивставени партии да направат коалиција во интерес на германските интереси и тоа во една огромна држава кај што нели така многу многу повеќе интереси измешани, зашто и македонците да не може да направат такво нешто слично. Така да иницијативата на лидерот на опозицијата е позитивна, во секој случај заслужува внимание, а вториот дел од вашето прашање е апсолутно точно дека во моментов со државата владе дуи, бидејќи владата е во нејзини раце и нашиот во наводници премиер де факто следи што ќе му кажат другите. Веројатно најдобар доказ за тоа е договорот со Бехтел и Енка, кој е катастрофа, кој е една корупција од светски размери, разбирате, и кој е лидер и кој е носител на тој проект, Артен Груби, албанец, а имаше информации дека прво таа Бехтел и Енка дојде на Косово и Албанија преку генералот Весли Кларк и Медлин Олбрајт, кои нели така ја наплатуваа американската операција на бомбардирање на Југославија за да се отцепи Косово, и тој пред тој договор бил наводно генералот Весли Кларк во Македонија и се сретнал со Артен Груби. Велам, еден катастрофален договор кој меѓу другото ќе однесе Македонија во банкрот, бидејќи купната цена на тој проект ќе биде веројатно близко до 3 милијарди долари, а тоа е луксус, односно нешто што Македонија не може да си го приушти. Вие во Австралија викате cannot afford, разбирате. Тоа е точно најдобра карактеристика, дека не можете да си го приуштите. Јас сакам да возам Масерати или не знам кој друг светски спортски бренд, ама ако не можам да си го
приуштам, не го купувам. Ако го купам со кредити, на крај ќе пропаднам и јас и автомобила заедно со мене. Според тоа, прво составот на владата, каде се по 50% македонски и албански министри, кажува све, мислам. И да не забораваме, главните министерства во владата ги водат албанци. Велам, јас немам апсолутно ништо против албанците. Јас прифаќам да и председател на државата, и спикерот, и министерот за надворешната, и пола влада, две третини од владата дека бидат албанци. Ама албанци кои се борат за македонските интереси, мислам на македонската држава, а нема да бидат лојални на Косово и на Албанија, разбирате, како што е случајот сега. Најновата потврда за тоа е изјавата на министерот за здравство, кој прво го разреши главниот наш хирург, разбирате, кардиохирург од позицијата, и вела дека ќе поставил албанец на тоа место, а изјави паралелно дека луѓето, граѓаните на Косово и Албанија, кои не се странци, ќе се лекувале на ист начин како и македонците. Како не се странци косоварите и албанците? Од кај доаѓаат? Од Македонија доаѓаат? Не доаѓаат од Македонија. Велам, се прават, се случуваат работи кои се незамисливи, кои ние ги толерираме, и така ни треба. Ако нешто го голташ и другите гледат дека ти си молчиш, а те злоупотребуваат, ќе те злоупотребуваат и понатака. Така, инако политичката состојба во Македонија е дојдена само на неколку точки пред вријење, а со тоа се сголемува и интензитетот на уставните измени. Во вакви моменти, кога Македонија е под постојан засилен притисок од страна на дипломатските булдужери, во средата, во клубот на пратениците, се одржа таа долго најавувана лидерска средба. Каков е вашиот став околу оваа лидерска средба, имајќи предвид дека на таа средба се влезе со диаметрално спротиставени тврди ставови? Како гледате на конкретните предлози и барања од двете страни? Дали оваа тета-тет средба беше изнудена како резултат токму на тој притисок од дипломатските булдужери? И дали очекувате да се расплети пајажината која се создаде како резултат на неодговорно однесување на оваа ненародна влада пред се високиот државен врв, а тука се и претениците од парламентарното мнозинство, со исклучок на неколкумина кои веќе откажа послушност на владата? Видите, прво, кризата кај нас врие веќе подолго време и како стојат работите ќе трае исто така во недогледна иднина. Средбата, лидерска така наречена, е пред се неверојатно многу задоцнета. Такво нешто требаше да биде пред да капитулира државата во однос на Бугарија, а не сеја која веќе капитулирана и која сме отерани до ќошот и кога немаме никаков маневарски простор. Средбата има едно чудо карактеристики. Таа е всушност равенка со еден голем број на непознати. И во ведување на нова непозната. Да, дека тоа беше класичен интерес на власта. Власта се доведе исто така до ќорсокот, вети нешто на меѓународната заедница, потпиша де факто капитулација меѓу нас, која не може да ја реализира. Нема двотретинско мнозинство. Од друга страна, разбирате, и сега се најде во небрано, тоа што не го направи порано, која мораше и која требаше, сега кога е необходна помошта од опозицијата, таа и пружа рак. Опозицијата од друга страна исто така имаше интерес за оваа средба, бидејќи да не забораваме, ако продолжеше процесот како што тече, ако не успеа уставните промени, ќе дојдеше во ситуација некаде кон крајот на годинава, кога виновник во наводници за така наречената македонска интеграција во Европската Унија е опозицијата. Таа ќе беше на маса ставена, на ветрометот, и сите домашни трабанти на власта, и сите странци ќе плукаа по неја. А таа е апсолутно во право. Македонија не смее да оди на начинот на кој га ја води е, држава, власта кон уставни промени. Тие уставни промени малце потоа ќе ги
дискутираме во детали, разбирате, водат во катастрофа, во уништување на македонизмот во оваа држава. Значи, опозицијата имаше интерес и не само тоа, настапи многу дипломатски, бидејќи сите овие предлози што дојдоа, што се појавија после таа средба, во голем дел се изненадување, разбирате. И сега, во ситуација во која сме најдени, кога не знаеме многу што, разбирате, главен проблем е што не знаеме која е улогата на странскиот фактор, немаме никакви индикатори што прави странскиот фактор, затоа што тој не мирува, разбирате. Во Македонија ништо се случило последниве 30 години без мешање на странците. И до Пржино, и после Пржино, сите запршки тие ни ги прават, разбирате. И дека улогата на странците е доминантна, а не знаеме кој е нивниот концепт, нивниот план, а го имат 100%, најдобра потврда е изјавата на Бујар Османи. Уште рече си не беше завршена средбата, разбирате, која тие беа, ако не се лажам, на пресконференциите објаснува што и како, тој рече, дуи прифаќа да излезе од владата само да се промени уставот, разбирате. Тие не можеа да направат таков договор и да се, мислам, тој Ахмет или било кој од партијата во, на тие, да речем, 15 или 10 минути и да излеза со еден таков, во секој случај, да речем, радикален став. Дека за тоа се кријат други интереси, дека тоа све е театар, нема никаква дилема, разбирате. И што од сето ова ќе произлезе, апсолутно не е јасно, разбирате. Али во секој случај, е добро што во основата еден таков процес на разговори е отворен во интерес на државата. И знаете што е најважно, а малку кој го знае. Сите се повикуваат, односно, мисла власта се повикува, дека преговарачката рамка е таква, ние мораме да ги сменим уставот и факт е дека од Америка доаѓаат и таму некои леви елементи, разбирате, да речем екстремисти или безначајни личности и ни велат или ќе го смените уставот или ќе ги расипете односите со Америка, разбирате, ќе постават ултиматуми. Значи, таа ситуација оди во таа насока што е јасно дека интерес да се променат овие, да се промени уставот, не е наш, дека е тоа на Брисел, али пред се на Америка, која ние сме зборували тука повеќе пати, нашата судбина се крои во Вашингтон, разбирате. Сите промени кои сме ги доживеале, сите голготи кои сме ги минале до сега, се во сценарио и во режија на Вашингтон. Од суспензијата на името Обединетите нации, па до овој францускиот така наречен предлог, кој во основата е предлог, односно договор меѓу Ковачевски и Петков. И кога да се вратиме на преговарачката рамка, видите, преговарачката рамка Македонија ја нема прифатено. А нешто што не си го прифатил, не те обврзува. Факт е, неспорно е дека тој е договор од Петков-Ковачевски, разбирате, кога ние капитулиравме, односно капитулира Ковачевски лично, сваќате, и сега со тоа мафтаат. Таа преговарачка рамка ќе биде прифатена на втората така наречена меѓувладина конференција, која ќе се одржи само после промена на уставот. И ако го смениме уставот, не дај Боже, ако дојде таа втора конференција меѓувладина, Македонија ќе каже со полно право, извините, во преговарачката рамка, која е така е направена со наша согласност, има промени во државата. Прво, народот таа не ја прифаќа. И ние тоа не може да го игнорираме. Второ, немаме, аз те верам да ќе успеат уставните промени, или ќе видиме после овие договори што ќе се случи. Второ, немаме двотретинско мнозинство. Чим немаме двотретинско мнозинство, разбирате, тоа значи не важи. Или се е постигнато на начин кој води во промени на преговарачката рамка, како што предлага ова опозицијата, дека евентуалното внесување на бугарите уставот ќе биде во моментот кога Македонија ќе стане членка на Европската Унија. Разбирате? Така да, аргументите сите се на наша страна.
Али зависи од нас како ќе одиграме и што ќе направиме, бидејќи велам, маневарскиот простор не е тесен, али дозволува многу, многу промени и многу работи да се свртат во наша корист. Зашто ако вака продолжиме, крајот не е во калот. Дали после оваа лидерска средба може да се видат контурите кон каде ќе се движи Македонија во однос на отварањето на Уставот? Господине Никовски, до што сме поблиску, до предвремени избори или до изгласување на уставните измени? Дали барањата на Мицковски за вас беа очекувани и дали широката коалиција која се бара пред се од страна на Ковачевски всушност представува спас за Ковачевски и за СДСМ? Очекувате ли да се изнајде договор, односно да се изгради заедничка платформа? Во целина сум песимист. Разликите меѓу двете партии се длабоки. И формално правно, позициите две се исти како беа и пред лидерската средба. Ништо не е променето, само сега што има нови предлози на маса. Предвремени избори опозицијата нема да прифати. Затоа што, велам, свесни се дека што може све да им се случи после овие криминали кои се направени и кои се не се спорни. Дали ќе дое до уставни измени, јас мислам дека многу тешко, бидејќи опозицијата нема голем маневарски простор. Ако тие прифатат промена на уставот под условите кои ги диктира светската меѓународната заедница, Вашингтон и Брисел, и ги поддржува позицијата, опозицијата ќе биде готова. На следните избори нема да може да рачуна на успех, разбирате. Затоа што тоа што е сега и што не го прифаќа народот, тоа велат македонците, 80% не прифаќаат уставни промени, со потполно право, разбирате, и дури заедно со албанците, некаде преку 60% не прифаќаат, тоа не може да се игнорира. Фаќате? Така да, ситуацијата е исклучително комплицирана. Велам, не го знаеме проектот зад кој се движат сите овие работи, бидејќи реков меѓународната заедница, Вашингтон стои цврсто, ги влече сите конци и не знаеме што тие имаат во своето сценарио. Песимист сум, иако велам опозицијата многу дипломатски излезе со спремност да разговара, немаше и ни друг избор, ќе покаже дека не е кооперативна. Така да денојве кои следат ќе бидат исклучително интересни и велам, позициите на двете страни се исто спротивставени како што беа и пред оваа лидерска средба, така да ништо не е известно. Ова е еден мал театар во прашање, кој секој се обидува да покаже некоја кооперативност, некое разбирање, инаку, ако по моје мислење се прави голема коалиција, таа треба се направи само после новите избори, бидејќи тогаш ќе се има јасен однос на силите, сваќате, и ако тогаш, например, едниот има 30% од потенциите, ќе има 30% од власта, другиот ако има 20%, ќе има 20%, измислувам проценти, нели така? И на врст на тоа, и клучна е ориентацијата на опозицијата без дуи, затоа што сите се одговорни, македонските партии се најодговорни за ова што се случува, али улогата на дуи е неспорна, таа е тие лидерите на партијата работат на големо албанскиот проект и тоа треба на секој да му биде јасно, разбирате. Бујар Османи не е македонски министр, кој гледате што прави, што кажува, тој повеќе е министр на Албанија и на Косово, отколку наш, разбирате, македонски. И сето тоа води во една неизвестност како да се постапи, што да се направи, али велам, ако се дојде до, ако се оди на прво на избори, а после на една се македонска коалиција, ќе биде добар потек, иако и тоа ќе има едно чудо ризици, бидејќи позициите на двете страни се диаметрално спротивни, и како што случуваше во Бугарија, нели, ќе видиме вратно и оваа коалиција ќе пропадне релативно брзо. Знаете, кога имате две страни кои се во све спротивставени со своите основни ставови, мислења, политики, концепции, и намерен или така, тоа не може да функционира. Така да, неизвестността останува, проблемите кои се пред нас ќе се продлабочуваат
I velam, promenite se možni samo so radikal, mislim, izlez od krizata mora da bide so radikalni promeni. A radikalni promeni se ušte ne se na masa, se ušte ne se najaveni. Така. Како гледате на изјавата на Ковачевски дека видел промена во ставот на ВМРО-ДПМН, иако изјавата на лидерот на ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски после лидерската средба не одеше во таа насока која ја представи Ковачевски после таа средба, бидејќи Мицковски потенцираше, цитирам, евентуални измени да, но откако ќе почне ратификацијата на пристапниот протокол на Македонија во рамките на ЕУ од парламентите на 27-те земји членки. Дали вие гледате некоја промена во ставовите и која е таа? Видите, факт е дека изјавите на власта се апсолутна манипулација со јавноста, бидејќи опозицијата и порано велеше, так, ние сме спремни да ги внесеме бугарите во уставот и знаете да нема пречки кои се историски стишни, кои подоцна ќе ги елаборираме, разбирате, во суштината зашто не ги ставиме бугарите во уставот. Мислам, нема ако нема позадина, разбирате, нема причина ако нема позадина. И тие велеа, дајте, ќе ги ставиме само ако имаме гаранции дека тоа нема да не води во, не така, во небрано, како што е и целта, и намерата, и сите тоа што, сите планови кои се направени на таа основа, се за уништ тоа е и брише на македонизмот, разбирате. Така да, тоа останува никако нивен основен став, овие се од страна на власта чисти злоупотреби, али велам, неизвестно е како тоа ќе се одбива, докаде ќе не однесе. Добро е што има сепак комуникација некоја, иако е крајно закаснета и во секој случај е тоа концесија на опозицијата која може сега да каже, господа, кога требаше не игнориравте, сега ви сме ми потребни па не барате, извините, отсатни сме, сега не постоиме за вас, разбирате. Меѓутоа и тој ќе им штетеше и нив, така да велам, мудро постапија, што излегува нас на средбата, што излегува со своји предлози, кои во голем дел се некаква гаранција дека начинот на кој ќе се извршат тие овој уставни промени нема да бидат катастрофални за Македонија. Велам, подоцна ќе одиме околу деталите на што значат тие уставни промени, али велам, во суштина, сега се конфронтацијата останува како што беше и до предсредбата и ништо не е известно. Како гледате на изјавите на делот аналитичарите кои се сложуваат и ги оправдуваат изјавите на Болдужер дипломатијата, пред се изјавите на сенаторот Мерфи и на амбасадорката Агелер, дека со неменување на уставот ќе се нарушиле односите меѓу САД и Македонија, но и дека ќе се стопира евроинтеграцијскиот пат на Македонија? Изјавите на сенаторот, разбирате, кој е тој? Дер маргиналец, доаѓа тука и ни тропа на маса и ни држи лекции, разбирате, крајно неприфатливо. Начинот на кој го третира е повторно срам за Македонија. Него го примаа сите, тој одржа пресконференција со премирот на држава. Во Америка има 100 сенатори, разбирате. Еден од нив не му е равен нашиот премиер, разбирате. Тој не требаше да го прими премиерот и председателот. Требаше да ги прими и да го прими може да министра на внатрешни работи, некои подсекретари, советници и така натака. Меѓутоа му дадохме неверојатен пред овој третман, тој дојде и тропаше на маса, а американската амбасадорка во Скопје се однесува како да е гувернерка тука и таа диктира и кажува што и како да правиме. Тоа се види и со Бехтел и Енка, разбирате. Тоа сега се повторно се манифестира. Предходно, околу незиното писмо на овие правосудните органи, на министерот за правда. Велам, во целина, предходно кога уште пред да дојде дека рече главна цел е борба со корупцијата, па не е да најдена задача, разбирате. Па во Америка може во разговорите со нашите представници да изнесува загриженост за корупцијата, сите тие работи, а не може да и во јавност, разбирате. Па не е нејзина работа, тоа е кршење, вулгарно, сакате, кршење на Виенската конвенција за дипломатски односи. Според тоа, самиот начин на кој Америка го поставува прашањето за
promena на Уставот покажува, и не знам по кој пат потврдува, дека сценариот он из кој врви Македонија 30 години, сите голготи, сите маки, сите бели, сите болки што ги претрпевме, доаѓат од Вашингтон. Што има тие да ни кажува, дали ќе смениме Уставот? Така беше и за името. Цело време, сите тие после самитот на НАТО во 2008 година во Букурешт и новиот амбасадор Рикер, цело време тропа на маса. Вие треба да го смените името, вие треба да го смените името, и на крај ни го смени името, разбирате, и не разобличија. Од тогаш не веќе македонци, да се разбереме, по договорот од Нивици, кога се избришени сите македонски институции, нема МИА, не е веќе Македонска информативна агенција, МОП не е Македонска опера и балет, МНР не е Македонски народен театар, разбирате, МНТ, и така натака, и така натака. Чим ги бриши институциите, тие бриши државата. А во меѓувреме што ни се случува? Во меѓувреме се формираат нови албански институции, разбирате? И сега да се вратиме на клучното, зашто бугарите бараат да влезат во Уставот, ко утре ти ќе станат дел од Уставот, разбирате, како народ, разбирате, како нели така дел од Уставот во начин кој сугерира дека се тие де факто главни во државата, сваќате, тие ќе бараат и бугарски театар, ќе барат и бугарски фолклорен амбасадар, бугарски универзитет, бугарски институти за јазик и така натак, и така натак. И што ќе се доведеме? Во Македонија ќе имаме албански театар, го имаме, ќе имаме турски театар, го имаме, ќе имаме бугарски театар, ќе го имаме, а ќе имаме македонски театар. И што бугарска држава? Полиција? Македонска држава, разбирате? Така да, тоа е целта на бугарите. А во меѓувреме, ти прифаќаш на Бујар Османи и на сите и на прецато на државата кои изиграва, да не речам, како некои марионетки и тоа не се кријат, прво и прво, како можеш да ставаш бугари во нашиот устав и тоа на барање на бугарската држава, која не те признава како народ. Значи, он не те признава како народ, не те признава дека постоиш, а ти ги ставаш ни во уставот. Што значи тоа? Дека тоа непризнавање и ставање на бугарите, сите институции, ти отвараш пат за една бугаризација. И тоа не е измислица моја или било чија, разбирате. Со сите тие институции кои ти играат во државата, и да не забораваме, во меѓувреме државата прво ќе инвестира огромни пари во Македонија, што тоа е нивни историски комплекс и историска задача. Сите нивни тајкуни, а ги имаат доста, разбирате, ќе фрлаат пари како тој што ги праеше овие клубовите во Битола и во Охрид, кои на овој битолскиот Мормартер, разбирате, за овие децата сликари, веќе не знам колку, 17.000 евра дал годинава за тоа. Тоа е светска манифестација наша културна, една извонредна. Државата дала за 5.000 евра, тој дал 17.000 евра, разбирате. А тоа, после тоа, да не зборуваме со стипендии и така натака, ќе се мултиплицира. Ако нема македонска држава, разбирате, па, значи може да биде само бугарски. Тоа е целта, разбирате. Не признаваат. Тие да признаваат македонци, бугарите да ги ставиме со име и презиме, сите со слика во уставот. Јас прв ќе гласам за тоа. Меѓутоа, целта е друга. Целта е подмолна, разбирате. И велам, прво да прифатиш промена на устав под диктато од странска земја, капитулација, нема друг избор, нема друг израз, разбирате. Велам, после Нивици, ние веќе не сме македонци во светот. Нас не може да го забрана да јас кажам дека сум македонци, нека вие да се кажете дека сте македонци. Не може да го забрана тоа, разбирате. Ние сме тука, реални. Ама така беше исто и во Егејскиот дел, и во Пиринскиот дел. Се више ги нема, речи, ги избриша. Значи, ние со Нивици прифативме дека, еве, ние уште дека сме живи овие генерации и сме македонци, меѓутоа, после тоа, и ако одиме во странство преку граница, вие, ние сме северно-македонци, измислени. Тоа е најдобар доказ, разбирате, дека не измислил Тито, Коминтерната или Свети Петар. Сваќате? Ако ти си дома македонец, али одиш во Париз, во велам да до Бугарија или одиш до Грција или до не знам до
Германија, ти веќе тамо си граѓанин на Северна Македонија. И изразот Северномакедонци, кој се повеќе се користи, и тоа Ескобар го спомна пред некој време, главниот американец за регионов, да не зборуваме Макрон и другите, ако Макрон се збуни, а не се збуни, тоа е нормална последица на нивици, разбирате, Ескобар е главен за регионот, и ако тој не знае и го погрешно го потреби тоа, па извините, тоа е наивност и лаже на самиот себе. Значи, ние не можеме да избегнеме, ако си од Северна Македонија, ти си Северномакедонец, разбирате. Дори Севернокорејци ги викаат, а ти си сите корејци, разбирате. И Јужнокорејци. Сеѓате. Ама тоа е поделена држава и на крајот од денот тие се корејци сите. Овдека нема Јужна Македонија. Да имаше Јужна Македонија и да едните беа јужни македонци, други северни македонци, ќе беше, значи, како беше Јемен, Виетнам и така натака, бевме едно. Ние не сега не сме едно. Нема македонците, ние со нивици сме северно македонци. Јазикот ни е северно македонски, така натака. Жално, тоа е вистината. Културна која се прави со промената на уставот не е случајна. Тоа е стратешки потек, кој на крајот од денот има многу јасни цели. И уште една забелешка на таа страна, велто ќе го спомнеме тоа и после околу овај изјавите на Османи, разбирате, идејата дека со несувањето на бугарите во македонскиот устав ние докажуваме дека се два народи, тоа не само да е будалштина, тоа е идиотизам, разбирате. Зашто ние никогаш не сме ги спорувале бугарите. Ако ги внесат бугарите, македонците во нивниот устав, тогаш е решен проблемот. И тогаш нема никаков проблем во ствари, разбирате. Тоа значи ќе призна дека постојат македонци и завршена е приказната. Сваѓате. Така да се вртиме во еден магепсан круг, се прават кардинални грешки. Најголем дел свесно, најголем дел како резултат на обврските кои оваа предавничка власт ги земала, ги добила од странците, а ние како народ молчиме. И додека молчиме, ќе не казвам. Така. Како гледате на заплашувањето од страна на оваа ненародна влада, но и на дел од некои аналитичари, дека ако сме ја пропуштеле оваа шанса сега, ќе сме го пропуштеле возот дури оној на кој ќе се качело Косово? Може ли да тргне воз кој во моментов е закочен, а и нема додуше и изградено ни шини за да стигне до Европската Унија? Тоа е само нова манипулација, разбирате, која апсолутно нема никаква основа, затоа што факт е дека ако не дојде до уставни измени, разбирате, факт е дека ние се обврзавме да ги направиме за да одиме понатака во процесот на интеграција во Европската Унија. Значи, ние сме го прифатиле тоа како ултиматум, успех, како уцена, ултиматум, како сакате, разбирате. Ние, де факто, ќе се најдеме на почетокот. Меѓутоа, тоа е добро, од повеќе причини, бидејќи, ако ние одиме како што сме тргнале, ви тврдам и ви гарантирам, јас имам некој дипломатско искуство, Македонија на овој начин никогаш нема да влезе во Европската Унија. Бугарската политика, што и да направиме, нема да не пушти да влеземе во Брисел. Затоа што на крајот од денот, и ова што го предлага со право Мицковски, разбирате, на крајот од денот, ако ние ги завршиме преговорите, а тие ќе трајат едно чудо години, разбирате, после ќе го дискутираме и тоа, ваќате, дека ако на крајот од денот, ако ние подпишеме веќе договор со Европската Унија, дека сме ги расчистили сите поглавлја и така натака, а тоа нема никој да го направи многу веројатно, сите парламенти на земите членки треба да го ратификуваат тоа. И што мислите? Ако остане македонскиот јазик, ако остане македонската нација, бугарскиот парламент ќе го ратификува договорот? Ви тврдам дека не. И не само ради тоа, разбирате. Ако дојде до таква етапа, до тој степен, значи на завршување на процесот, и ако не пуштат во Европската Унија, значи бугарите ќе бидат клучот, и ако и ќе зависи многу од грците, и нив ќе ги дискутираме подоцна, разбирате. Значи, ако бугарите не пуштат во Европската Унија, тоа значи дека
Македонија станува дел од една целина и ќе се обедини на еден начин и со Пиринскиот и со Егејскиот дел. Дали е тоа интерес на Грција и на Бугарија? Не. Дали ќе најдат едно чудо начини, прво да го тие преговори за членство ги направат невозможни и непреминливи, разбирате, непремостливи, или на крај во самата ратификација, ќе нема да не пушта. Велам, или ќе се откажеме од се за Бугарија да гласа, парламентот да гласа за, или нема членство. После сите преговори, нека бидат 10 годишни, нека бидат 5 годишни, нека бидат, а ќе бидат 30 годишни, веројатно. На крај пак се зочиме со истата ситуација. Нема да не пуштат да влеземе во Европската унија. Господине Никовски, како гледате на подготвениот предлог за уставните измени со кои се предлага после Бошњачкиот народ да се стави запирка и да се додадат Бугарскиот народ плюс 5 други народи? Дали овие уставни измени треба да ги гледаме како изолиран случај или како само еден мал дел од бугарските барања? Какво влијание ќе имаат овие бугарски барања врз интеграцијскиот пат на Македонија и дали со ова ненародна влада ја потврдува, односно продолжува политиката на свршени чинови, подготвувајќи го македонскиот народ да ги голта сите работи кои ќе ни се случуваат, односно сервираат? Видите, самиот процес, самата постапка која до сега се спроведа околу уставните промени е тотално, целосно неуставна. Разбирате. И во таа комисија се извините на израз иснапикани разни личности кои треба да ја завршат задачата која добиле, разбирате. Значи, тоа не се лица кои размислуваат со своја глава, кои се свесни и одговорни за севкупните интереси и на македонскиот народ и македонската држава, него тоа се, да речам, трабанти, да речам, делегати со поставени тамо со конкретна цел. Па председателката на таа комисија изјавува во некоја емисија, гледа вика, па сте чуле ли вие ли некој од бугарите во Македонија, а ги има две ракатки, разбирате, две шаки, да зборува против државата? Па сите бре, да не речам што така зборува, тој Колев, никако си като едно ѓубре, разбирате, проставете на израз, вели дека тие се, просе, не знам, следени, тие се, оно другото ѓубре, рече дека ги убиваат на улица и така натака, разбирате, а изјавата на клубот од Битола, Дентат кој беше формиран со таа помпа која дојдоа и Петков и сите, да го почитате таа изјава, па тоа нема ништо македонско. Тоа тврди дека нема македонци, дека Штип се, сите, не знам, двамо тамо бугарски градови и така натака. Значи нема човек бугарин кој во држава од тие што се платени платеници на Софија, што не зборува и не негира све македонско, разбирате. Постапката за промена на уставот мора да оди преку собранието. Разбирате. Во собранието има уставна комисија. Ми се чини дека има 26 комисии во собранието, разбирате. Прва е уставната, главна е уставната. Таа е игнорирана. Значи, постапката за донесување промена, за промена на уставот е прво да се донесе предлог што го дава владата или нели председателот или 30 претенци така натака. Кога ќе дојде тој предлог, разбирате, да оди во собранието, собранието треба да отвори иницијатива за промена на уставот, која е со двотретинско мнозинство. Тоа го нема, разбирате. И кога таа иницијатива ќе помине, дека има две третини кои се за промена на уставот, се вклучува уставната комисија. Таа ја презема задачата, разбирате, и таа мобилизира експерти, не знам, ако треба и странци, личности кои се со интегритет пред се, кои ќе и помогнат неизе да дојде да формулира ставови, односно амандмани и така натака, кои после тоа да на расправа и така натака, и така натака, додека на крај не дојде освојувањето на тие амандмани
кој е повторно со двотретинско мнозинство. Да. Ништо тоа е направено. Да. Све тоа е една манипулација која покажува дека држава ја водат луѓе неодговорни и да се разбереме, тоа е кршење на уставот и за тоа се одговара. Во цел свет кршењето на уставот е тежок криминал. Јас мислам дека тоа еден ден да се надоваме брзо ке дојде до израз. Како гледате на тезата која овие од вас ја повторуваат како папагали, а тоа е дека оние кои се против промената на уставот, вот, всушност се и против Европската Унија, но и на тезата дека немало ништо спорно во тоа што бугарите ќе влезат во преамбулата на македонскиот устав, бидејќи тоа не го менувало наративот во македонското општество. Очекувате ли бугарите да престанат со нивните барања доколку влезат во уставот? И дали ова што сега и се нуди на Македонија е еден вид на замка со што Македонија ќе влезе во еден вид на вртлук, од кој вртлук тешко ќе биде да се излези и за секојаш ќе остане во тој вртлук на постојани нови барања? Ама нема што ние да коментираме околу тоа. Па бугарскиве лидери тоа, пардон, цело време го повторуваат. Тие јасно ни кажуваат дека подпредседателка да рече промената на уставот е играчка во она што според она што следува, разбирате. Па не треба ние да бидеме ни паметни, ни интелигентни, ни бистри, ни спретни, разбирате. Тие ни кажуваат и тоа е факт. Еве се ќе ви кажем јас еден пример. Еве ги ставаме бугарите во уставот. Утре ги ставаме бугарите во уставот. Заутре одржуваме, ќе почекаме да заврши скринингот, одржуваме втора меѓувладена конференција и сега пак да направиме на дигресија од оваа идеја што сакам да ви го објаснам. Ако ги завршиме, значи, нашите обврски устава да го смениме, ако во ноември велат ќе заврши скринингот, сите велат дека утре ќе почнеме преговори. Тоа не е точно. Од кој ќе заврши скринингот, Европската Унија, незините органи кои го водат тој процес, разбирате, на преговори, имаат потреба уште од повеќе време за подготовки врз основа на скринингот, патокази да изградат и други потребни овај нивни, мислам, практични задачи кои траат во Црна Гора, од кој ќе заврши скринингот, година дена не почна преговорите. Тие, значи, додатни европски подготовки трајава година дена. Во Србија 2 години. Хај во Македонија трајат 6 месеци, разбирате. И што? Значи, ние до 30-та година, што подоцна ќе го коментираме, теоретска шанса немаме да стигнеме. Але ева да се вратиме на првичната идеја. Значи, еве, готово, завршивме со уставот, почнуваме преговори, тоа веднаш после скринингот, и Бугарија се држи на страна. Како да е отсутна, разбирате. И ние шибаме, никој не... И Атина, еве, ќе абстрахираме Атина. И таа не се меша. Други ве немаат, ќе ни гледат низ очи око корупција и едно, друго и трето. И ние шибаме, поклон 1, 2, 3, 5, летат проглавлјата, ги договараме, ги решистуваме. И доаѓа 26-то поглавлје, кое гласи образование и култура. И еве да тога се појават бугарите, кои до вчера ги немаш. Се будат и доаѓаат и викаат, чекаме што правите ви? И ќе речат во Брисел, а бе, овие се арами, овие се криминалци, тие не мразат од газерот на душата, вика, а вие ги пуштате, вака. Што значи тоа, вика? Знаете ли вие што прават тие, вика? Тие, вика, го посвојуваат Гоце Делчев, кој е наш, вика, наш човек, вика. Ти Гоце Делчев го имат во химната, вика. Гоце Делчев, вика, се крстиле школи, мостови, улици, патишта, вика, крстиле со Гоце Делчев, вика. Тоа е кражба, вика. Ако не променат сето тоа, ако Гоце Делчев не го избишат од сите, вика, тие работи и не прифатат дека е бугарин, вика, нема понатак. И што правиме? Ќе прифатиме дека Гоце Делчев ќе избришиме све? Нема да избришиме. Тоа не може да помине во државата, тоа ќе биде револуција. Значи, паѓа. Велам, значи, сите тоа се манипула, сите тоа што го спомнавте вие се манипулации со народот и лаги извадени од ракав кои врват, бидејќи велам во јавноста наша, мал број на тие луѓе што работеви ги ставаат на маса какви што се, трабантите и пропагандата на власта
доминира, разбирате, лажат, без скрупули лажат, разбирате. И затоа сме доведени на ова дередже, каде што велам, ако вака не направиме еден радикален пресврт, Македонија никој што не да влезе во унијата. Како гледате на изјавите на одредени аналитичари дека договорот со Бугарија за добрососедство и добрососедски односи и преговарачката рамка не се иста работа, бидејќи со договорот било предвидено да разговараме за се она што било во договорот, а со Европската Унија ќе сме разговарале за преговарачката рамка и дека било време да ги напуштиме емоциите. Према вас, емоции ли се барањата од страна на македонскиот народ да не влезат бугарите во преамбулата или оправдани се стравувањата дека ќе бидеме бугаризирани, бидејќи Бугарија успеа нивниот наратив да го вметне во преговарачката рамка, односно во преговарачкиот процес? Видите, прво и прво, Бугарија не е носител на тој проект. Како што Грција, нас името, не ни го смени Грција, разбирате. Нас името го сменија Соединените Американски држави. Зад оваа бугарска политика на негирање се македонско, стои повторно Вашингтон. Брисел нема своја надворешна политика, Брисел е под директна контрола на Соединените Американски држави и следи што тамо ќе му кажат. Така да процесот, постапката на која сме изложени е со друга основа, со надворешна основа. И нашите политичари тука манипулираат, го лажат народ, разбирате, со сите овие елементи кои претходно ги елаборирафме, така да во целина Македонија или ќе направи радикални промени или нема никаде да стигне. А моментот, во моментов, основата на сите наши маки, тегоби, последици и голготи е договорот за непријателство. Ние во тој договор, на еден крајно непрофесионален, предавнички, капитулански, неписмен начин, ако сакате, ја спомнавме заедничката историја. Сме кажали тука и да повториме дека заедничка историја може да има само еден народ. Това нема во светот два народи што имаат заедничка историја. Нема такво нешто. Осим кога живеат во федерација, разбирате, како што се Белгиската, Швајцарската и други. Во унитарни држави не може да има, разбирате, или во две држави не може да има два народа кои имаат иста историја. Или имаат иста историја, или не се еден народ, разбирате. И затоа тоа се злоупотребува. И сега дури има изјави погрешни на нашата опозиција, дека во преговарачката рамка, вели, не се бара вика промена на уставот. Само не се бара промена на уставот, зашто кој може, кој паметен во Европската Унија би ставил дека услов е промена на услов за преговори е промена на уставот на држава. Тоа е неприфатливо, разбирате, тоа нема, по никој узанси меѓународни не оди така. Меѓутоа, тие во преговарачката рамка го ставија не само договорите со Грција и со Бугарија, тие ги ставија и протоколите, а во протоколите тоа стои како наша преземена обврска. А тие протоколи се, знаете, записници од средби меѓу двете влади на Македонија и Бугарија, и тие да ги стави записниците во преговарачката рамка е во најмала рака незамисливо. Еле нашите тие генијалци, разбирате, од Маричич, вашиот пријател Маричич, го дозволија и го прифатија, разбирате, и затоа сме доведени до ова дереже. Така да, во целина, сето тоа што се прави и што се врти во Вашингтон и во Брисел, овдека се реализира на еден крајно некоректен начин, бидејќи ние голтаме се, а дека голтаме, ќе ни дават нови кнети кои ќе бидат се поголеми и поголеми. Така, од ова можеме да заклучиме што се укажавте дека главниот проблем е токму во тоа што бугарскиот диктат е внесен во целиот преговарачки процес. Дали на изгласувањето пак на уставните измени под вакви услови ќе значи за секогаш затварање на вратата за влез на Македонија
во Европската Унија, или пак ако си ги завршиме домашните работи, може да се постигне подобра позиција и на тој начин Македонија да влезе во семејството на Европската Унија без губење на македонскиот идентитет и на се она што ни припаѓа од памтивека па до денешен. И обратно, ако вака остани, дали има некоја гаранција дека ако прифатиме да го смениме уставот, ќе постанеме членка на Европската Унија и дека Бугарија нема да не блокира? Треба ли да влеземе во овој процес слепо и наивно и да прифатиме идентитетско моделирање на македонскиот народ и така осакатени и обезличени како некоја нова творевина без корени да влеземе во Европската Унија? Видите, сме окажале тоа да го повториме. Се што се случува по распадот на Југославија во однос на Македонија, целта е да се затвори македонското прашање, кое било најмалку 150, а веројатно и повеќе години на маса. Самиот факт, значи, целта е да се докаже дека нема Буга, дека нема македонци. И таа се спроведува филигрански, постепено, чекор по чекор, и до сега, Бога ми, безгрешно го водат процесот, така што не доведува во еден тежок тунел, во еден тежок ќорсокак, во еден тунел, од кој многу тешко ќе излеземе. Значи, таа е целта. Целта не е ни на Софија, целта не е ни на Брисел, целта не е ни на Атина, развивате. Целта е на главниот светски фактор. Тие, тоа ќе го терат и го терат. Затоа сите тие инсистирања кои доаѓаат од Вашингтон, прво за промена на името и да крајни го смение, разбирате, на еден безобразен начин, каде дали така не поништија како народ, не избришаа како народ, и сега околу овој уставни промени со кои де факто се отвара процесот на бугаризација, кој пред малце подетално го објаснивме. Значи тоа е концепт кој оди. И тој, велам, апсолутно ништо не гарантира за Македонија и македонците. А ако ние прифатиме на овој начин да одиме обезличени во Унијата, а што ќе ни Унијата? А факт е дека целта е. Плевнелиев, бугарскиот поранешен председател, прв каже, и то дента после кому помина мандатот, кога го изгуби позицијата. Значи, претходно не смееше, разбирате, од разбирливи причини. После тоа се промени. Ова и Радев, веќе нема никакви лимити, разбирате, нема никакви, нема перде. Разбирате, тој Плевнелиев рече, Македонија може во Унијата, ама не македонизмот. Знаете, луѓето некојаш не сакајки ви отварат политиката која се води, која не така е прикриена, ќе ти кажат дека, а па ние сме стратегиски партнери, а во меѓувреме смени го името. Ако го сменам името, аз губам идентитетот. Нема име без, нема идентитет без име, разбирате. Значи, ние сме партнери, многу ве сакаме и ќе ве помагаме и така, така, али вие прекрстете се, разбирате. Со други зборови, изгубете се од светлината дневна, сваѓате. Так. Така да, сето тоа што одвива е процес кој трае, разбирате, и во кој ние или ќе се вклучиме како активен фактор, или ќе продолжиме да одиме прудолу, а ние одиме цело време прудолу во меѓувреме, и сме доведени до оваа ситуација. Велам, кој ќе гледате од почетокот на 90-те години до денес, што ни се случи, што ни се случува, разбирате, кога направите мал мозаик, се ќе биде јасно. И дека прво не признава, после ни го суспендира името, после ни рекоа ќе влезете во Унијата и во НАТО, прво потпишува договор дека не сме да ја препопречува Грција на патот по НАТО и ЕУ. После кога видоа дека ако влеземе со референцата во НАТО и ЕУ дека нема веќе прекрстување на Македонија, а тоа значи дека нема бришење на македонците. Велам, сето тоа кој ќе го ставите на маса, гледате дека процесот е долгорочен и дека полека, се повеќе пердуви ни вадат од крилјата, разбирате, и прашање само денот кој веќе не можеме да полетаме. А тој ден е близко, ако не преземе, како што реков, радикални чекори, а тоа е откажување на непријателски договор за непријателство со Турција и со Бугарија, откажувајќи договор за непријателство со Бугарија,
откажување на двата срамни протоколи кои ги подпиша Министерството за вонешни работи и отпочнување на нов процес на преговори со Унијата и со Бугарија доколку сака. Ние со Бугарија никогаш нема да ги исчистиме односите. Политиката на Бугарија против Македонија ви гарантирам ќе биде истата и после 50 години. А тоа значи дека нема да не пушат во Европската унија, реков. Не пушат ли во Унијата, се обединува Македонија. Прифатливо ли тоа за нив? Не е прифатливо. Која е целта? Се избичат македонци. Значи, од една страна се албанизира Македонија, од друга страна се бугаризира и ќе остане држава таква. Војна нема да има, бидејќи би значило тоа нова балканска војна и светска, веројатно. Али целта е да се избичат македонците и ги бришат на еден бескрупулозен начин, а ние се правиме недоветни, се правиме дека не разбираме што се случува. Така дека и нас е топката, и ако сме способни и спремни да тргнеме во една радикална промена на состојбите, значи со бришење на овие договори, и после тоа, отколку тоа ќе се направи, после тоа ќе треба се ревидира и договорот од Нивици, чекор по чекор, бидејќи тука е работата многу подлабока, разбирате, и тоа не може туку така да се откаже, ми се чини, бар, иако треба се испита и таа можност, меѓутоа тоа ќе биде преголема конфронтација за почеток со сите, пред се со Америка, разбирате. Тој договор, од кој се откаже бугарскиот, треба тој договор чекор по чекор да се ревидира. Прво и прво да не важи натре, да не биде ерга омнес, разбирате. Да внатре си вратиме све што е македонско, евентуално да почетокот биде името Северна Македонија за надворешна употреба и тоа ограничена, не за сите, разбирате. Сите што не признаа под уставно име да бараме да се врати тоа, разбирате, тоа се стои 40 земји. И велам, постои начин, околу договорите, колку се тие меѓународни договори трајни, ништо не е трајно освен Библијата, Де Гол има кажано. Вика, меѓународните договори се како младите девојки, вика, и розите, вика. Траат колку траат. Чим помине времето, розите ќе овенат, разберете, и договорите може да се менува. Значи, од нас зависи. Нема договор кој не е променлив. Али, ако има луѓе, лидери, кои ќе водат во таа насока и ќе ги раштат сите тие работи кои водат во ништување на македонизма. Така е. Господине Никовски, како ќе ја прокоментирате изјавата на министерот за надворешни работи Бујар Османи, дека е можно Македонија да стане членка на Европската унија до 2030 година, која изјава ја реафирмира пред некој ден на една национална телевизија, а лидерот на Дуја Али Ахмети само ден пред тоа кажа дека Македонија ќе станела членка за 3 до 4 години, иако Османи на гостувањето на панел дебатата на Глоб се крече дека никој не знае кога ќе се случи проширувањето. Вие на оваа тема во понеделникот објавивте една ваша колумна во Плюс Инфо, поврзана токму околу оваа тема. Кажете ни повеќе и за тоа. Видите, прво, 2030 година. Има еден експерт за Европската унија во Македонија, Јорданова, Малинка Јорданова, која неодамна во еден интервју рече, мислам, ги знае работите длабински, разбирате, и рече, ќе биде многу добро ако Македонија ги започне преговорите во 2030 година, не да стане членка. А мислам дека тоа најдобрата илустрација на тадената, на најдобра илустрација на состојбата во која се наоѓаме. Прво да расчистиме на работа. Европската унија, следните 10 години, а тоа значи 2033, не 2030, нема теоретски шанси да се проширува. Теоретски шанси нема. Неодамна на седбата, и вие вас спомнувавте во Братислава, разбирате, прво Макрон рече дека даде изјава во која кажа јасно, проширување нема. Предходно и Шолц, главниот германскиот канцелар, рече исто така дека прво реформи, после тоа вика, може да дојде до проширување. Тие реформи ќе траат најмалку се 10 години. А премиерката на Унијата, фон дер Лајен, во Братислава, даде 4 столба врз кои ќе се одвива проширувањето на Унијата. Никогаш, значи, разбирате. Никогаш. Трече, првиот столб е проширување на
на заедничкиот пазар, према, значи, земји од Балканот. Проширување на заедничкиот пазар. Што е тоа? Ние немаме стоки толку за да извезуваме никој од тие земји. Значи, тоа ништо не значи. Второто рече дека треба да се проширува економската соработка во регионот. Значи, подалеко од Европската Унија. Трето рече дека корупцијата, правниот систем, владењето на правото да се така да се етаблира. За 10 години нема теоретска шанса ни во ниједна овие земји. И четвртото, некако морковче, разбирате, вика проширување на фондовите за кандидатите. Спомна таа проширување, не спомна. Другите го и таа го спомнува иначе, разбирате, бла бла бла, затоа што ги кошта да кажа дека се проширува, само кога и како. И Македонија, ако обстане Унијата, аз мислам дека ќе обстане, може за 30 година стане членка, може за 35, разбирате, ама порано тешко, разбирате. Така да, тој процес на проширување, прво, апсолутно нема да функционира следните 10 години. Тоа јасно го става да знае. И затоа измислија, Макрон ја измисли таа европска политичка заедница, зона, односно, заедница, дали така, да, која се одржа втора седба во Молдова. Првата беше во Чешка. Значи, тоа е утештата награда исто така. А, велам, ако ние, значи, а тоа вашиот пријател Маричич често го лаже на тој чарапес. Ке го чекнеме пак него вечер. Вели, 30-та година, да е можно и секога имаш изјава на Али Ахмети дека за 3-4 години ќе влеземе. Сега ќе ви цитирам што рече тој на вашиот и мој пријател Маричич. Вели, ние ги започнавме преговорите. Фултно не сме ги започнали. Значи, лажен еден флагрантен начин, разбирате, за кој може да го тужиш и да оди во затвор, што се вели, да бевме правна држава. Ги почнавме преговорите минатата година, тие во просек трајат 4 до 5 години. Човекот изгледа не живее на планетата Земја. Знаете, Црна Гора, која е 600.000 луѓе, значи никаков проблем не е, своите преговори ги започна со Унијата во јуни 2012 година, пред 11 години. Та уште е на почеток преговорите. Нема ни чекор, нема направено поголем продор, разбирате, до членство. Значи 11 години, а овој вика 3 до 4 години. Србија преговара од јануари 2014 година, за 5-6 месеца ќе биде 10 години на почеток. Разбирате? Кечете Србија има проблеми со Косово, тоа е факт. Црна Гора нема никакви проблеми, ни со комшиите, ни со ни внатре во државата. 600.000 луѓе, што велам, еден среден мал град во Европската Унија. Србија има проблеми со Косово, факт е, и затоа може и никогаш нема да влезе во Унијата. Па Македонија има многу поголеми, суштествени проблеми со Грција и со Бугарија, разбирате? Па како ние ќе влеземе за 3-4 години? Елов, тоа се такви манипулации, бескрупулозни со јавноста, што велам, за кој може да се одговара и кривично. А тоа го прават затоа што власта нема никакви резултати во својата работа и членството во Унијата е единствен опиум за народот, кој се злоупотребува на еден, велам, крајно неприфатлив начин, и тоа се отвара еден магепсан круг на играње со народот, разбирате, кој сака во Унијата, бидејќи Унијата е навистина цивилизацијско достигнување, и тамо кој ќе си веќе има стандарди кои сакале или некиле, власта мора да ги мислам, применува. Така да, велам, се наоѓаме во еден магерскан куцелина, каде што власта си игра мајтап со народот, а народот се уште тоа го толерира. И да се надеваме дека наскоро ќе има избори, па ќе има одржи лекција на сите. Така. Предлог уставните амандмани за измена на уставот во вторникот стигнале до владата и сега се во процедура. Османи на едно интервју, меѓу другото, рече, важно е дека комисијата ги одобри. Комисијата, знаете, дека е непартиска, инклузивна во однос на партиското учество. Таму се експерти од тоа поле кои што можат да дадат објективна проценка за уставни измени.
Господин Николски, пред да ви го поставам прашањето, дозволете за вас и за нашите слушатели да ја слушнеме изјавата на Османи. Важно е дека комисијата ги одобри. Комисијата, знаете дека е непартиска, инклузивна во однос на партиското учество, а таму се експерти од тоа поле кои што можат најдобро да дадат објективна проценка за уставните измени. И мене ми беше најважен овој моментум, да се објават уставните измени, за да граѓаните ги прочитаат уставните измени и на тој начин сите овие конспирации, овие приказни кои што се создаваа во јавноста, дека со уставните измени нешто ќе се загрози во однос на идентитет, ќе се загрози некоја вредност која што ја споделува граѓаните, ќе паднат во вода. Напротив, овој предлог на уставни измени всушност покажа дека на најдобар начин се штитат нашите позиции во однос на односот на малцинската бугарска заедница во Република Северна Македонија во однос со останатите заедници, вклучувајќи ја и мнозинската македонска заедница, односно македонскиот народ. Измени нешто ќе се загрози во однос. Го слушнавте, односно слушнавте изјавата на Османи. Дали Османи, не сакајќи призна дека уставните амандмани биле спремни од страна на владата и дадени на комисијата, па затоа рече комисијата ги одобри? И дали се ова всушност паѓа во вода дека комисијата ги подготвила овие уставни амандмани, наспроти изјавата на Османи дека паднале во вода сите конспирации, овие приказни кои што и овие приказни кои што се создаваа во јавноста? Видите, прво он зборуваше за нашите. Он кој ќе зборува за нашите, мисли на албанските, знаете, не мисли на македонските, така. И кој ќе гледате, слушате од тој аспект, све ви е јасно. И како ви кажат, не можете ништо да скриете, вика, ке ги прифатија зашто им беа дадени. Тие се луѓе од главно одредени од власта, разбирате, и нејзини трабанти. Значи, тие де факто отидоа тамо со конкретна задача да ја завршат работата. И дека сето тоа им биле сервирано, мислам, не е спорно, а самиот факт што он вели дека ги прифатија, значи, мислам, човекот, дајте, се издава сакајќи или не сакајќи, кој ќе прави нешто лошо и во момент на недоволна контрола ќе ви каже све, ама ако треба да го, ако знаете, да го разберете тоа. Така да, се е тоа еден циркус околу уставните измени што се прави во држава, све е тоа нелегално, све е тоа противуставно и велам, да се надеваме дека ќе падне во вода и дека нема да успее и дека опозицијата ќе успее да наметне една нова процедура која нема да води во бришење на македонците. А претходно го објасниме кои се целите на промената на уставот, која што е намерата на Бугарија и не само на Бугарија, кој тоа, така да мислам дека тоа е апсолутно доволно јасно. Господине Никовски, ајде уште малку околу оваа тема. Како гледате на изјавата на Османи дека без разлика од исходот на лидерската средба, сепак уставните амандмани ќе влезат во собраниска процедура без разлика на непостоење на двотретинско мнозинство, бидејќи уставните измени биле услов за отворање на поглавјата? И тоа е обврска од преговарачката рамка и дека тоа било најдобро потврдување и формално утврдување на нашата позиција во Уставот по однос на односот со Република Бугарија. Пред да го поставам прашањето, би сакале да ја погледнеме изјавата на, и да ја слушнеме изјавата на Османи. Да, затоа што прво тие се услов за продолжување на отварање на поглавјата, тоа е обврска од преговарачката рамка, но мислам дека е и најдобро потврдување и формално во Уставот на нашата позиција по однос на односот со Република Бугарија. Бидејќи очигледно се обидуваше во минатото преку историска димензија да се мешаат лончињата по однос на односот помеѓу македонскиот народ, бугарскиот народ, историски контекст, идентитетски прашања, сега се зацементира тоа прашање. Формално, во највисокиот правен акт, се дефинира кој е кој, што е што. Дека имаме
мнозински македонски народ, имаме делови од други народи кои што живеат овде во подеднакви услови во Република Северна Македонија, вклучувајќи ја и бугарската заедница. Значи, прв пат ние формално уредуваме однос помеѓу македонски народ и бугарска заедница и бугарски народ во Република Северна Македонија, и тоа со поддршка на Република Бугарија. Со поддршка на Република Бугарија на преговарачката рамка во Европската Унија. Господине Никовски, како гледате на ваквите изјави на Османи, особено во користењето на различни термини од оние кои стојат во предлог уставните амандмани? Зошто Османи го користи терминот бугарска заедница, иако знае дека е спротивен од терминот кој се наоѓа во предлог уставните амандмани, а тоа е бугарски народ? Видите, прво и основно, мислам, и Османи, и тие другите од власта, верглаат работи кои не држат вода. Значи, точно е дека ако не се извршат уставните промени, дека ќе прекине процесот на пристапување на Европската Унија, и тоа е точно. Меѓутоа, слушайте, мислам дека тој исто така го употребува тоа дека чим ќе ги ставиме бугарите во уставот, тоа е доказ дека имаме два народи, разбирате. Тоа е апсолутно неточно, разбирате. Предходно објаснивме дека ние бугарите не ги игнорираме, и ние што ги ставиме во уставот само е наша концесија, разбирате, и дека промената може да настане само ко бугарите ги внесат македонците во нивниот устав, тогаш де факто проблемот е целосно решен. Иначе, тоа користеје на заедница, делови од народ и така натака, велам. Тоа се луѓето најдени во небрано, мора да бранат работи кои не држат вода, така да целата игра која ја прави Османи, разбирате, околу сето тоа, е де факто во крајна линија недолично. И меѓутоа ќе ви кажам се една шега. Вели, слушајте, вика, политичарите, вика, мора да лажат, вика. Па замислите вие, ако политичарите, вика, им ја кажат на народот, вика, правата вистина, во каква состојба државата, вика. Па сите ги потепаат, вика. Така да, и во тоа има вистина, и сите овие лаги шо и ги сервират нашите политичари во крајна линија, сакаат да не залажат, значи некако во наводници, во наш интерес, дека, слушајте, вие не сте свесни, ама вие живеете во изворени услови, саѓате. Така да, сите тие манипулации кои ги прави власта, често пати со лоши намери, разбирате, да спроведе нешто што е неприфатливо, потребно на желбите и интересите на народот, али тоа е ситуација со која мора да се живее. Так. Дали новата геополитичка стратегија, или како што Османи го нарече геополитички моментум, е некаква надеж дека Македонија за брзо време ќе стане членка на Унијата, или пак ова е само цел, само лажни ветришта предизвикани од меѓународната заедница со аминување на оваа ненародна власт која се наменети са да ги забрзаат уставните измени со цел бугарите да влезат во преамбулата на македонскиот устав? Како гледате и на интервентниот развоен план на Европската Унија? Дали ова е реален план, и дали овој план на Унијата е уште едно сценарио за да го забрза процесот за уставните измени во Македонија, или пак уште повеќе ќе ја зголеми одбивноста према Унијата од страна на македонскиот народ? Ова се прашање кој што не бара многу долги одговори. Да, видите, веќе во добар дел тоа и го објаснивме на некој начин. Мислам дека се още се случува, разбирате, е мал театар. Се още се случува е играње со нервите на македонците. Просто е неверојатно колку се уште е висок, и ако постојано паѓа тој процент на македонци кои гледаат излез од сите своји маки и тегоби во Европската Унија, разбирате. Европската Унија е убав еден цивилизацијски проект и добро да бидеме дел од него, меѓутоа шансите да влеземе во еден активно кус период се никакви. Не постојат, разбирате. Македонија
не може за помалку од 20-тина години да стане членка на Унијата. За 20 година, збирате, колку, ако убират 22-3 000 македонци годишно, значи за 20 години една третина од македонците нема докато живеат, збирате, иако не и повеќе. Така да, велам, тоа е една ситуација со која мораме да бидеме свесни дека е добро да одиме во према Унијата. Меѓутоа, ако не ги решаваме сами проблемите со кои сте сочени дома, разбирате, никаде нема да стигнеме. Значи, власта де факто изиграва некоја проевропска ориентација, со таа мисла го лаже народот на еден бескрупулозен начин. Македонија не може да влезе во Унијата и користи тие бенефиции кои таму постојат, објективно, разбирате. Значи, ние треба се свртиме према собствената земја, да ги вршиме реформите кои се во интерес на народот, а тоа не се прави. И утре да ги смениме уставот. И утре да велам, Бугарија се повлече, да рече, ајде, пуштете ги овие. И така, не мразат, дека не мразат повеќе, помалце, разбирате. Сега анализи има, вика, Холандија нема да не пушти. Холандија е принципиелна држава и во земја кај што не владее правото, а во Македонија довербата во правосудниот систем е 3% или 2%, може веќе и минус 3%, разбирате, тие нема да дозволат да влезе Македонија со таков правен систем во Унијата. Значи, Ево, све да направиме, Бугарија да крене раце, Софија и Атина да рече, абе, ајде, греота се, луѓето, разбирате. Холандија нема да не пушти. И со право. Тие бараат стандарди, а владењето на правото, како човека и права зборувате вие, ако пред законот не сме исти. Ако вие крадете и никому ништо, а јас крадам, ме затвараат, разбирате, па не сме исти. Сеѓате? Така да, ние сме на почетокот од некакво од некаква државна творба која треба да ја градиме и усмеруваме во правец на вистински вредности, а не да се лажеме меѓу себе и да изиграваме некакви европски перспективи кои не постојат во обикти. Господине Никовски, во организација на Дејан Гавровски, председател на Сдруженијето Македонски Аманет, Македонец за Македонец, се одржа една дебата на тема Македонците и Македонија имаат право на самоопределување. Вие не само што бевте присутен на таа дебата, туку заедно со професорката Виолета Ачковска имавте и ваши обраќања, односно дадовте еден вид на анализа на случувањата во Македонија. Кажете ни нешто повеќе за таа средба, таа дебата што ја имавте, и успеавте ли да дадете одговор на логичните прашања, како што се укинували правото на самоопределување на македонскиот народ и се ништили неговата национална борба со преспанскиот и бугарскиот договор? На истата тема зборуваме и денеска, тоа беше еден убав настан, имаше доста луѓе присутни. И видите, во основата не се работи за самоопределување, се работи за самоидентификација, разбирате. Македонците се игнорирани како народ, разбирате. Нас не го признаваат идентитетот, сваќате, и ние, значи, да се представавме тука како, не знам, турци, не знам, кинези, било што, никој немаше да има против нас во регионот. Им пречи што сме македонци, разбирате. Значи, се негира нашата самоидентификација. И мислам дека тоа често се прави на ворвоите на политиката, таква грешка, самоопределувањето. Ние, де факто, како македонци, сме се самоопределили. Имаме своја држава, правото на самоопределување на македонците во егејскиот дел и во Пиринскиот дел не им се признава, не им се признаваат никакви права, разбирате, и не им се прива пак суштината, самоидентификацијата. Ако ги признаат нив како македонци, разбирате, во Пиринскиот и Егејскиот дел, нема проблеми, све е решено, сваѓате. Суштината е тоа. Затоа што ние се откажавме од македонците во Грција и во Бугарија, на еден предавнички, катастрофален, капитулански начин, и сега се обидуваат да не уништат и нас во земјава, разбирате. Значи, тоа оди, таа
тоа сценарио е многу мудро замислено, разбирате. И сега на последното што се случува со црквата, разбирате, сака да ни уништат и диаспората, црквата, разбирате, овој патриаршијата во Цариград не ја признава само во рамките на државата, значи не македонци и во диаспората, сваќате, што е нова катастрофа. И црквата го голта тоа, нема став, нема начин, разбирате. И треба се фати за српското и руското признавање на автокефалноста, со кои ни даваат сите права, не ги даваат и не признават како македонска црква, без никакви ограничувања. Велам, тоа е систем кој функционира и ако ние на време не тропнеме на маса и не кажеме, луѓе, готово е, не може понатака, разбирате, тие ќе продолжат со своите уништувачки политики према македонците. Дали надворешно политичките порази кои ги доживува Македонија во однос на соседите се како резултат на несоодветно водење на дипломатијата од страна на министерот за надворешни работи Буе Росмани, но и на внатрешно политичко неединство, бидејќи од авион се гледа каков е односот на власта према опозицијата и дека изостанува основниот елементарен диалог власт-опозиција, особено кога станува збор за националните стратешки интереси кои се од круцијално суштинско значење за Македонија, пред се за надворешно политичкиот пат. Можно ли е че корење напред кон Европската Унија кога се нема политички консензус на една нормална реторичка основа, него спротив на тоа има само исклучувачка реторика, овде мислам на исклучувањето на опозицијата од досегашниот процес. Зошто оваа влада не може, или уште попрецизно да кажам, не сака да свати дека не е потребно или потребна храброст за да се капитулира, односно да се распродади најсветлото, најсвоето и најсветото. Туку храброста е потребна да се истрае и да се каже вистината дека ние сме македонски народ и наша татковина е Република Македонија. Апсолутно точно. Знаете, разединети никаде не може да стигнете. Една од најстарите дипломатски доктрини е подели па владеј, разбирате. Divide et impera. И тоа нас ни го прават цело време. Дојка ние не се согласиме околу основните национални и државни интереси, никаде нема да стигнеме. Така да и ова лидерска средба која, велам, не донесе ништо и дека многу тешко дека нешто ќе донесе, покажува дека или ќе одиме во таа насока, да не се договориме за некои суштински работи, за оние фундаментални интереси на македонскиот народ и на македонската држава, или перспектива нема. Така да, тука изборот е многу тесен и зависи од нас. И, за жал, кај двете наши главни политички македонски партии, која биле на власт, целта била да се уништи другата, разбира. Тоа е факт, жалосен факт. Сега тоа се продолжува. И ако продолжиме во истата, на истиот начин и понатака, се знае дека полека, како што ги избриша македонците, рече си во егејскиот дел и во пиринскиот дел, ќе не избришат и нас овде. Али мислам дека ќе победиме, бидејќи, знаете, правдата доцни, али стигнува, али потребно е водство. И тука опозицијата има најголема одговорност да тропне на маса и да свати дека сите притисоци на кои е изложена, разбирате, се релативни и мора така да ги гледа и дека кој ќе застане врз суштинските, фундаментални интереси на македонскиот народ, никој тоа не може да им го оспори. И затоа треба да нудат решенија, а решенијата е само радикални. Откажување на договорите, ревизија на договорите, зашто се што е направено последните 5-6 години е катастрофа, уништувачка за македонскиот народ и тоа не може да се проголта и да остане на маса. Или ќе го трпнеме, или перспективата ни е никаква. Господине Никовски, иако имате речено да не ви го спомнуваме вице-премиерот за евроинтеграција, господинот Маречич, како ќе ја прокоментирате неговата изјава дека договорот со Преспа не зачленил во НАТО, дека ја тргнал грчката блокада и дека Грција сега не била сојузник и пријател и дека не
одржува на секој чекор и дека оваа влада се изборила процесот да за преговорите да не биде билатерализиран од она што било стандардно и нормално во еден таков процес. Видите, прво и клучно, мислам, тој човек не заслужува внимание, бидејќи работи избоцелина против интересите на македонскиот народ и затоа, мислам, јас не сакам да се спомнувам, меѓутоа тоа е очигледно на позиција која му дава можност да ја води играта. Видите, нас во НАТО не пикна, разбирате, извините на изразот, не е ваш многу дипломатски, не пикна Вашингтон. Тоа беше нивни интерес. И нашите лица во Нивици подпишаат договор и преговараат договор, разбирате, кој е катастрофален, од секој аспект, разбирате. И не само тоа, него до малку пред подпишувањето до договор, кој е американски, да се разбереме, тој се, не го направија грчки експерти, го направи американски експерти, разбирате, самите американци велеа дека дајте прво да го сменим името на државата, разбирате, за да може да влезе во НАТО, а после ќе видиме идентитетски прашања и така натака за време на преговорите. Значи, направија две етапи. И во моментот кога ради Украина, лен така, беше итно потребно да Македонија влезе во НАТО, која можеме ние да тропаме на маси да поставаме услови, разбирате, нашите проголта се. И проголта тоа што дури американците мислеа дека не е реално во тој момент. Така да, тоа е првиот аспект. Вториот аспект на тој ваш пријател, разбирате, кога вели дека имаме пријател во Софија, тоа не е точно. То апсолутно не е точно. Разбирате, прво, што направи, што спроведе од договорот Грција? Ништо. Дори ни тие знаците на патичата не ги промени. Тие го игнорираат договорот, разбирате. И не само тоа. Кога Пендаровски беше пред две години, отприлика, може и три има веќе, во посета, историска е нарекоа во, на Атина, претседателката Грчка му рече, со договорот се решени некои проблеми. Едно чудо, други стојат да се решат. На вас е, кај вас е топката. Треба да ги решавате тие проблеми, разбирате. А ќе ги се решават за време на преговорите со Унијата. Тие ќе идат со едно чудо, други нови барања, разбирате. Така да, Грција не ни била, не ни е и долго време не биде пријател. Тоа е чисто манипулирање со јавност. Така. Како гледате на јавно поставеното прашање од страна на Маричич кој гласи: што е проблематично во нашата преамбула на Уставот да се дополнат уште неколку заедници кои што се граѓани на сама Македонија и кои што живеат тука. При тоа намерно, употребувајќи ги зборовите неколку заедници, а не како што се предлага после запирката кај бошначкиот народ, да се додадат бугарскиот народ и другите шест народи, додавајќи дека не станувало збор за никаква бугаризација и за никаква бинационалност. Каков одговор ќе му дадете на Маричич во името на сиот македонски народ и граѓани кои се против промената на уставот под диктат на Бугарија? Не верувам дека човекот не разбира што се работи. Значи, со други зборови, лаже. И тоа лаже на еден груб и примитивен начин. Ние објаснивме што е позадината на сето тоа, а тој треба прво се праша. Зошто ќе менуваме устав по диктат на друга држава? Предходно рекоме, тоа капитулација. Второ, мора се запраша. Зошто зошто Бугарија го поставува тоа прашање на еден таков ултимативен и оценувачки начин? Само заради тоа да влизат Бугарите в уставот? Па дајте да не бидеме наивни. Значи има нешто што се крие за тоа. Ние пред малку го елаборирахме тоа, разбирате. Значи, човекот лаже на бескруполозен начин и не прави сите идиоти и недоветни, разбирате, али ние молчиме. Додека молчиме, ќе продолжа така. Така да, се се тоа тешки измислици, тешки лаги, а велам, основните прашања покажуваат. И она претходно што го спомнавме, ако веќе Бугарија не признава дека постоиме како народ, како нација, како јазик, како историја, разбирате,
Па како можеме ние да ги ставиме бугарите во устав? Како можеме? Прво и основно е да каже, дајте вие признајте македонци, признајте го народот, признајте го јазикот, историјата и све друго, ќе ставиме, велам, со стихи ги ставиме сите бугари што се во Македонија, во уставот. Значи, се работи за основни, наједноставни работи кои се игнорираат, разбирате, и ни држат лекции дека ние сме некои, не знам, кочничари или против Европската унија и националисти и слично. Тоа се тешки манипулации. Господине Никовски, како гледате на ставот на тој наш Маречик дека Бугарија не можела да става вето и да не блокира како што не блокираше досега доколку ние ги завршиме уставните измени, бидејќи серија на председатели и премиери од држави на Европската унија се обратиле во Македонското собрание и дека испратиле јасна порака дека не можел процесот на интеграција да го загрози нашиот идентитет и нашата посебност и дека дури некој од нив и проговориле неколку збора на македонски јазик. Зарем уште со такви тактики и замајување треба да се задоволуваме? Нова лага, нова манипулација, тешка. И знаете, самите сме виновни за се. Се сеќавате вие дека имаше проблем околу договорот со Фронтекс. Тоа е организација дел од Европската унија која се грижи за надворешните граници на унијата, кои не така треше подпишеме договор за да нивни полицајци, војници дојдат на нашата граница и да го спречуваат процесот на миграција од Грција, од Бугарија, од Албанија, нели така, кои доаѓаат од преку Турција за Европа, сваќате. И ние не го подпишуваше Европската унија 2-3 години тој договор. Зашто? Зашто бил на македонски јазик. Тоа што Бугарија ни го негира јазикот е една работа. Ама нас тука ни го негираше Европската унија. Значи, тоа не е политика. Бугарија не може да доминира и да наметнува на Европската унија како ќе се однесува. Значи, ние де факто толериравме да Брисел не го придува на нашиот јазик. И кога на крај, разбирате, прифатија да го потпиша тој договор, а тоа е нивни интерес, да бива помалце мигранти кои доаѓаат од Сирија, од каде не таму, од Бангладеш, за Европа, разбирате. Кога го потпиша, се фалеа на чист македонски јазик. Нема нечист македонски јазик. Или е македонски јазик, или не. И тоа направија, разбирате, една фешта направија. И таа нивната премиерка фон дер Лајен беше во Скопје, зборуваше во собранието и знаете што ни рече? Ваше македонскиот јазик е ваш јазик. А чиј е? Нивни? Разбирате? Значи, не прават, идиоти не прават, недовети не прават, али ние, некои не разбираат што е факт, разбирате? Толку им фаќа акалот, разбирате? Меѓутоа, во суштина, секој нормален разбира. Значи, тие ти го негираат јазикот, а ти се правиш дека Бугарија. Бугарија нека си го негираат за во Софија, али не може да го негира во Брисел. Велам, сето тоа што го зборува Маричич е апсолутна манипулација со народот. И да се разбереме, една работа мора да ни биде јасна. Европската унија, Соединените Американски држави, Франција, Германија, да не зборуваме Бугарија и Грција, сите имаат свој интерес. И тие свој интереси ги браат со сите сили. Задачата на секое политичко раководство, на секоја држава, на секоја општина, ако сакате, е да ги брани интересите на општината или на државата. Нашиве луѓе се однесуваат како да се тука распродавачи, разбирате, како да се некој панаѓур и сакат се што е македонско да го распродадат за ефтини пари, колку да нешто ќарат, разбирате, а државата е водат во неповрат. Меѓутоа, за крај да кажеме една работа. Македонскиот народ не успеле да го уништат низ векови. Македонскиот народ ќе обстои. Сите овие игри што се прават, сите овие политики за да не сотрат, за да не избришат, во кои голема соработка и помош им пружи нашата сегашна власт, разбирате, зашто ќе мора да одговарат еден ден, разбирате, нема да успеат. Ние сме како некој пире кој е неуништлив.
Затоа што правдата, реков, секогаш победува, иако некогаш доцни. Често пати доцни. Сега сме во еден тежок период, живееме низ еден период на трагично игнорирање и третирање на македонскиот народ, ама тоа не може да трае вечно. После секоја бура доаѓа сонце, али од нас зависи. Се тоа што почна со лидерската средба, разбирате, ќе би требало да биде зародишот, да биде стимулот, коренот на сериозни, длабоки промени во општество, зашто од нас зависи, се од нас зависи. Ако сме спремни да се браниме, да се бориме, секој ќе не прифати и секој ќе ни симне капа. А ако сме спремни да голтаме, само ќе ни додаваат кнедли. До сега беше така, али мислам дека од сега не сме да биде така. И на крајот од денот, кога сакале неќеле се приближуваат изборите, нека бидат и во редовните термини. Ако не се појави сила на политичката сцена која ќе бескрупулозно ќе тропне на маса и ќе каже дека вака повеќе не може, ние ќе мораме се организираме во еден народен фронт, ние ќе мораме се организираме во едно движење кое ќе јасно ќе каже дека договорот со Бугарија мора се првиот ден кој ќе доеме на власт ќе го избришиме, вториот ден ќе избришиме протоколите, разбирате, и ќе почнеме нов процес на европско интегрирање, договарање и преговарање со соседите и изнаоѓање на формули кои ќе не почитуваат сите како народ и ќе прифаќаат дека сме тоа што сме, бидејќи не може никој да ни избриши, и дека не бараме ништо повеќе од колку она што е универзално право на сите. Мислам дека ако нема поместување на позитивна во позитивна насока, ако не се размиструваат начините на работите, не се размиструваат на начин кој е во интерес на македонскиот народ, мислам дека ќе мораме да тргнеме сите заедно во офанзива да го одбраниме на што е исконско наше. Ајде уште за една изјава на господинот Маричич. Како гледате на изјавата дека она што се случи со промената на Уставот и со промената на историското име не било под закана и уцена, иако целата македонска, па дури и светска јавност, сведочеше на носење на пратеници со лисици на раците, што би се рекло, за да гласаат за уставните измени? И до кога ќе дозволуваме стипендисти на странски држави да ни ја водат државата? Постои ли сомнеш дека ваквите стипендисти одработуваат за туѓи интереси, во овој случај за интересите на државата која им дала стипендија? И кога сме кај Маричич, како ќе ја прокоментирате последната негова изјава дека владата ќе предложила до собранието закон за да го изгласаат сите, и позицијата, и опозицијата, со кој закон ќе се обврзеле, но и секоја идна влада, доколку во текот на преговорите се наметнат идентитетските прашања, тие преговори да бидат прекинати. Остана ли уште нешто што не е ставено во договорот од Нивици и оној за добрососедство со Бугарија? Видите, ние може да донесеме закон, може да донесеме нов устав, и пак ништо не значи, зашто ние ништо не прочитуваме, ништо, сите се игнорираме. Оно што Нивици и договорот со Бугарија е класично игнорирање на нашиот устав. Според тоа, со закон ништо не се решава. Ние имавме и декларација на собранието околу преговорите со Бугарија, која апсолутно се игнорира. Се што е во неа е беше прекршено во меѓувреме. Околу стипендистите, разбирате, не мора генерално да се има недоверба во тие луѓе. Патриоти, луѓе, мислам, посветени на Македонија, одат, се сколуваат во странство, се враќаат назад и се спремни да работат во интересите на македонската држава, така да, а дека меѓу нив има и агенти купени и така натаму, тоа не е спорно. И ова третото прашање во врска со вашиот пријател Маричич околу договорот со Грција, тоа е силување на Македонија. Тој договор од Нивици, со тој договор од Нивици Македонија беше силувана, разбирате. Да го кажеме на најгруп начин. И тоа беше, капитулација на земјата, предавство на суштинските интереси на македонскиот народ. Ние прифативме промена на името,
со други зборови прифативме промена на македонскиот национален идентитет, бидејќи идентитет без име нема, и да не забораваме, името Република Македонија, односно името Македонија, наша држава може да биде република, може да биде федерална единица, може да биде не знам како и како и социјалистички и така натака, нашето име беше и останува Македонија, а таа го доби, значи современата македонска држава, кога велам современа, значи имаше и други порано држави, разбирате. Самуилова, античка и така натака, значи современата македонска држава на 2 август 1944 година своето име го доби од народот, не го доби од регионот или од не знам кого друг. И таа врска меѓу народот и државата Македонија беше папочна врска која на силеџиски начин ја пресекла, разбирате, и затоа ние формално сега сме де факто северномакедонци. Македонци веќе нема. И тоа е факт со кој мораме да се соочиме и да го избришиме и да се вратиме назад, разбирате, да се најде модус кој ќе овозможи да ние се останеме македонци и во државата, и во светот, бидејќи ние со нивици правото, монополското право на користење на идентитетот македонци го дававме на грците, а тамо нема македонци осем нашите, другите се измислени, разбирате, тие се грци, кои по регион може да бидат и што сакат, меѓутоа македонци никој случај. Така да има едно чудо работи кои мораме да ги расчистуваме и мислам дека сега е почнат периодот, процесот, еве дека биде символ таа лидерска средба од под неколку дена, кога ќе одиме во правец на враќање на оние суштински вредности, на оние суштински наши и универзални права кои ги имаме, право на име, право на историја, право на јазик, разбирате, кои ни се оспорени надвор од сите светски прописи, процедури, постапки, меѓународни правни баланси и вредности и така натака и така натака. Значи, до нас зависи и дајте да сите заедно тргнеме во насока на исправање на тие историски грешки кои се направени. Имаме сили за такво нешто и јас сум уверен дека ќе успееме во тоа. Убаво кажано. Господине Никовски, пред да се разделиме, сакаме да ве задржиме уште малку, а со цел да го пречекаме и нашиот втор соговорник, адвокатот Менкиновски. Останете со нас. Почитувани Facebook пријатели, почитувани слушатели, со закаснување, не закаснување, него со промената на распоредот на интервјуата. Сега е 20 часот и 28 минути. Вие ја следите емисијава на Македонски корени со вашите доматини Бети и Јон Треновски. Како што и беше најавено, како што реков, наш и ваш денешен гостин ќе ни биде и адвокатот Тони Менкиновски, кој е и правен застапник на македонците од Бугарија пред Европскиот суд за човекови права, кого во овие моменти би сакале да го поканиме во студиото на Македонски корени, да ни се приклучи заедно со мене Бети и со господинот Никовски. Веруваме дека нема да имаме проблем со сигналот. Се надаваме дека се слушаме, слушнахме. Добро ви утро, господине Менкиновски, и добри дојдовте на Македонски корени. Добар ден, веќе во Македонија. И добро ве најдов. Добро ви утро и од мене, господине Менкиновски, ни причинува задоволство како и секогаш и чест што сте заедно со нас, да, и со сите оние кои во овие моменти не слушаат и гледаат. Се надеваме дека ќе имаме плодна дискусија и ќе го задржиме вниманието на сите. Пред да продолжиме, господине Менкиновски, со интервјуто, дозволете да го подсетиме господинот Никовски за едно гостување овде на Македонски корени. Господине Никовски, некаде околу 5 месеци на 21. поточно јануари, кога ни гостувавте, тогаш гостин ни беше и господинот Тони Менкиновски, вие упативте една порака во знак на негова подршка. Предпоставувам дека и денес имате нешто да кажете и затоа ве задржавме уште малку, за да ја слушне директно евентуалната ваша порака, Менкиновски. Но, откако ќе ја слушнеме минатата ваша порака, ако случајно Менкиновски ја пропуштил
да го подсетиме. Пред всеки ми дозволите да се поврзам со вашиот предходен гостин, почитуваниот Тони Минкиновски. Му честитам за тоа што го направи во Охрид. И знаете, тој настан покажа дека имаме ново дно во нашата држава, нов срам, нов резил, ново нешто што треба да се ставиме сите. Знаете, тој го разви де факто поранешното македонско знаме. Ако има некои проблеми со Меркина и така натака и така натака, тоа е поранешно македонско знаме. И тоа покажа дека, што и убаво го елаборирате и вие и тој, дека албанските знамења, за кои постои закон, кој го регулира нивното користење, апсолутно не се почитува законот, 100% се игнорира, а кога се развива македонско знаме, еве ти е полицијата. Ова е македонска држава или е кинеска држава, разбирате. И уште друго, ако веќе клубовите на цар Борис, на фашистите и на Ванчо Михајлов не предизвика никаква реакција на полицијата, па зарем на македонското знаме, како тој вашиот пријател под наводници, кој, јас не сакам да го спомна, Маречи, рече, е, нема македонско да се користи името македонско како султанот пред 100-200 години, разбирате. Така да, велам, ова е само новодно и му честитам на Тони, а јас добро се знам со него и знам дека ќе продолжиме во истата насока и ќе победиме на крајот од денот. Иначе, ова беше емисија на 21. Така, на 21. Јануари. Јануари. Господине Никовски, што ќе му порачате денес во знак на подршка на господинот Менкиновски, собственикот на најголемото македонско знаме со символот од Кутлеш, поради кој доби кривична пријава? Да продолжи со истата политика која води, да продолжи со одбрана на основните фундаментални македонски интереси, да продолжи со бранење на нашите во Бугарија, нели така, затоа што сите тие пресуди кои се донесени во нивна корис се наш силен аргумент има прева Бугарија, кој за жал не се користи доволно. И мислам дека правдата, како што рековме, секојаш победува, така ќе биде и овој пат. И тоа што ќе го малтретираат во судот во Охрид, само зборува дека тој судски систем во Македонија воопшто не функционира, или функционира кај што не треба, а не кај што треба. И оно све што рековме за албанските знамења е факт, разбирате. Додека османи и другите, кога го донесоа законот за јазиците, одеа по институциите и ги проверуваа таблите, нашиве се вее како ставија знаме во зајас над колку 40-30 метра височина, Ахмети порача, нема тој што ќе може да го трне тоа знаме. А знамињата покажуваат територија, разбирате. Знамињата имаат основна и клучна задача да означуваат територија. Затоа на влезот од секоја држава ќе прво нешто наоѓате на знамето на таа држава. Така да, велам, се ова што се случува во данашва држава е абсурд, а то не е на права линија и мислам дека ќе издржи и ќе ги надмини, ќе ги матира тие во Охрид, дека тоа што го прават е обична глупост. И не само што е глупост, него е антидржавен гест и потез. Благодарам многу. Господине Менкиновски, јас поддршката не е, да, поддршката, благодарам на господинот Никовски, поддршката не е само за мене, ова се работи за поддршка на сите нас. Така да, јас сум само еден мал момент во целокупната борба. Иначе се работи за македонското знаме, под кое се идентификуваат сите македонци, така да таа поддршка ми е значајна мене лично, но најбитно е, значи, таа поддршка не е израз на солидарност, туку таа израз на застанување за потедно исто сонце за сите македонци. Господине Никовски, чест и задоволство беше и ова ваше учество во Македонски корени. Ви благодариме што бевте со сите нас, да ви посакаме убав викенд, пријатно до слушање и секако скоро до видување овде на Македонски корени. Ми беше задоволство, поздрав до сите наши во Австралија и секаде ни светот каде што се. Борбата продолжува, ситуацијата е тешка, по многу што трагична, али велам,
на, како велат во маката, се познават јунаците, и мислам дека ќе тргнеме и веќе полека тргнуваме во позитивен правец и ќе победиме на крај. И се она што е наша вредност, и се она што е наше македонско, ќе обстане, ќе обстои и ќе се почитува на еден врвен начин од целиот свет. Поздрав до сите, и беше големо задоволство и чест да бидам денеска со вас. Од ваша уста во Божји уши, остануваме во контакт, се слушаме и гледаме наскоро на Македонски корени. Довидување. Довидување.